сакал на почетокот да ви се заблагодарам за вашиот интерес во однос на отпочнувањето на Твининг проектот финансиран од Европската Унија за надградување на институционалните капацитети во делот на координација на спречувањето на силниот екстремизам и борбата против тероризам и во однос на сите напори кои што оваа држава ги вложува во превенцијата и во борбата против тероризам. Ова е исклучително важен проект кој што е финансиран од Европската Унија, затоа што доаѓа во вистинско време, во време кое што се соочуваме со нови безбедностни предизвици и навистина е потребно сите капацитети не само на безбедностните, туку и на останатите обществени чинители во спречувањето на овие не само безбедностни, туку и социолошки феномени да бидат надградени. Во сегашната соработка која што имавме со Карабинери и Корпот и Студијаре Свилупо, Институтот од Република Италија, кои што се имплементатори на овој проект во нашата држава, навистина вредно работевме и веќе се отпочнавме со 4 активности во насока на подигнување на јавната свест, на правење на истражување за потребите согласно капацитетите на институциите и што е она што се планира во наредниот период, она што значи градење на една силна и отпорна заедница. Планирани се многу активности во рамките на овој проект, кои што се надевам во планираниот период од 21 месеци бидат успешно реализирани и особено ни е драго што нашите пријатели од Италија ќе го споделат нивното искуство во борбата против тероризмот, спречувањето на силниот екстремизам и сето она што значи процеси на радикализација кои што можат да бидат кон тероризам. Во оваа прилика би сакал исто така да изразам благодарност и до останатите меѓународни партнери кои што несебично поддржуваат работата на Националниот комитет за спречување на силниот екстремизам и борба против тероризам кој што јас го раководам во смисла на подигнување на капацитетите, имплементација на одредени активности, иако е кратко времето, 2,5 години како е формиран Националниот комитет, мислам дека направивме важни работи и еден добар исчекор во борбата против тероризмот. Се надевам дека ќе продолжиме така и во наредниот период и искрено уште еднаш им се заблагодарувам на нашите пријатели од Италија за она што значи несебична поддршка во досегашните заеднички активности и верувам дека таа поддршка ќе продолжи во наредниот период. Се надевам дека ова ќе биде успешен проект кој што дотолку повеќе ќе влијае на идни проекти кои што ќе бидат имплементирани во нашата држава, не само во делот на спречувањето на силниот екстремизам и борбата против тероризмот, туку и пошироко во целата општествена заедница.